26 август 2002 година беше кобен датум за двајца полициски резервисти од Гостивар, кои ги загубија животите додека беа на должност. 47-годишниот Даил Јанкоски и 39-годишниот Александар Николиќ беа убиени на полициски пункт на влезот од населбата Циглана. На нив пукале непознати лица со автоматски пушки од возило во движење. Во нивна слава, на 19-годишнината од трагичниот настан, на местото каде што беа застрелани, се одржа пригоден комеморативен собир. Роднини, пријатели, колеги од Одделението за внатрешни работи Гостивар положија букети цвеќе, запалија свеќи и со едноминутно молчење им оддадоа почит. На местото на трагедијата, во чест на загинатите резервисти, во 2012 година беше поставена спомен плоча. По комеморативниот собир во Циглана денес, блиските ги посетија и нивните вечни почивалишта. Срцата на Даил и Александар престанаа да чукаат пред 19 години, но споменот за нив кај гостиварци е вечен и светол. Тие остануваат запаметени како добри луѓе, професионални и посветени на својата работа.